Кога сме кај неделата во која што во фокусот се младите, имавме денеска и млади шахисти, младите спортисти се во Скопје од цела Европа, има младенски спортски олимписки фестивал, имаме младо девојче во студиото, има само 25 години, од оваа перспектива нели само, која што е танчерка, економист и пејачка понајново. Добро утро велиме за Викторија Коцева. Добро утро, баш ми е мило и драго што сум овде во вашето студио утро. Да. Најавата беше коректна, дипломиран економист, сега си на до едукација. Да, сега сум на магистарски студии по современ танц, методика и педагогија. Современ танц. И дипломиран танчер. И така веќе во крајна фаза. Да, и дипломиран танчер, дипломиран економист и моментално исто и со музика. Добро. Најактивно. Музиката е последно нешто што е во твојата јавна кариера, ќе кажем, бидејќи настапуваш со танцот на јавни настапи. Песната се вика "Ке наминеш". Да. Тоа е преработка на стара песна која што малкуми не ја знае. Да, точно, преработка, оригинална изведба на Даниела Панчетович. А песната, да, тоа е точно дека не е толку многу позната и затоа јас сама решив дека треба да ја дадам живот на самата песна, пошто е прекрасна песна. Зашто се работи во номерата? Љубовна песна. Да, ќе наминеш кај мене некој ден. И под менторство на Андреана Јаневска, една од најдобрите вокали. Така, да, заедно со нејзе работевме, да, веќе повеќе од година дена работам со неа, заедно двете. Работиме и она доста ми помогна за да го реализираме овој проект. Мој личен прв. Да, се појавуваш во спотот, како беше на овој прв премиерен проект, тешко, лесно? Прелесно, се течеше многу, не знам, дури и чудно како добро се поклопивме со видеографот кој што исто ми го снимаше спотот и одлично испадна секој што исто и он многу ми помогна околу нели организација на сето тоа, дека прв пат и дека сама го работам тоа. И мислам дека на крај супер завршивме и одлично испадна како финален продукт. Песната со видеозаписот да изгледа како што треба. Обично додека се подготвува првото дело и особено кога ќе почне да се изведува, ако е секако што треба, обично авторот размислува веќе течат лесно, но авторот веќе или изведувачот веќе размислува на ново. Дали ти доаѓаат идеи за нови numeri за продолжување на ова што го направи последно? Да, секако да планирам и сакам и имам желба огромна, посебно во музиката, сакам своја авторска музика и мислам дека тоа е следно на репертоар кај мене после ова песна. Современиот танц, каде, како го практикуваш, како се реши да танцуваш прво? Уште од многу мала, тоа некако така последователно ми дојде, уште од 8 години танцувам, но повеќе како хоби. Од мојата 20-та година, почнав професионално да се бавам. Пошто покрај економскиот факултет ми требаше нели нешто друго, од уметнички аспект. И некако природно само си дојде, запиша факултет исто по современ танц, паралелно ги студира двата факултети. Во Штип? Да, во Штип, на Универзитетот Гоце Делчев. И тоа. Во моментов танчерите во Македонија имаат ли простор да работат, да живеат, да функционираат во оваа област? Малце така. Зависи, има доста простор за работа. Кој сака да работи, ќе работи нормално, но морам да кажам и дека не е баш наидеално за уметниците, посебно за современите танчери во Македонија моментално, но се надеваме нели на подобри времиња. Да, добро, имаш од кого да учиш, ќе го поздравиме и ќе го спомени Лека Радаковски, ти е ментор сега, работите заедно на соработуваме заедно, моментално работиме заедно. Така да. Така што има од кого да се научи. Добро, уште еднаш за да се вратиме, ќе го видиме спотот од номерата "Ке наминеш". Дали веднаш ја почувствува како твоја оваа песна, дали веднаш го почувствува она што требаше да го пренесеш на публиката, бидејќи нели влегуваш во една нова вода, влегуваш во една нова сфера, влегуваш во
во музиката. Танцот да е уметност и музиката е уметност, меѓутоа се така малку различни. Да, не. Како што кажав, рели се некако природно течеше и уште од самиот момент од кој ја снимив песната, онака имав со сигурност и со убаво чувство го работев тоа и дека знаев дека тоа е правилниот пат да се донесе таа песна кај што треба. Со оглед на тоа дека си релативно млада, кажавме, 25 години, која би била реченицата со која што ќе се обидеш да ги инспирираш младите кои што сакаат да се занимаваат со танци и со музика? Па јас би кажала да никогаш да не се откажуваат, пошто како млади тука во Македонија знаеме како е и само работа и никогаш да не се откажуваат. Знам дека има и добри и лоши времиња, меѓутоа секогаш да се тера напред и само по себе ќе си дое тоа што треба. Практично ние самите ги креираме времењата. Точно, да. Ти благодариме, Викторија Куцева, беше тоа во Македонија наутро. Песната што ја промовираме денеска носи наслов Ке наминеш, преработка. Така. Те чекаме со некоја нова, лична, твоја, авторска песна, заедно со менторство на Андреана Јаневска. Добро, да ја чуеме песната и да те поздравиме, да ти посакаме многу успех во кариерата. Благодарам многу. Одиме со музичкиот спот. Postoji samo za tebe. Ti ovde živeš sekoj den, živeš sekoj čas, sve gde ostavi svoj trag, poseke namineš kaj mene nekoj den. Izmoren spomen da baraš svoj, ke te ljubam i nema da veruvam, zašto dok ova soba bev sama. Zar može vreme to da teče za nas? Ova soba postoji samo za tebe. Ti ovde živeš sekoj den, živeš sekoj čas, sve gde ostavi svoj trag, poseke namineš kaj mene nekoj den. Izmoren spomen da baraš svoj, ke te ljubam i nema da veruvam, zašto dok ova soba bev sama, zašto dok